Владата и МВР се конфронтираат со бранителите од достоинство. Тврдат дека нивните чувства се злоупотребени, дека парничните постапки за враќање на парите земени како обештетување не можат да се повлечат и дека не треба да се вадат од контекст делови од некои закони. Нашата борба за права е морално оправдана со воените активности во 2001-та, велат во достоинство. Владата е заинтересирана за изнаоѓање на решение за бранителите од 2001 година, но тоа мора да биде спроведено во правна процедура и во согласност со законот, рече министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска. Таа вели дека не може да најде разбирање за Здружението Достоинство, бидејќи тоа преку своите пресконференции манипулира со јавноста, изнесувајќи невистини и неточни искази. Не можам да најдам разбирање кога поединци, пред се претседателот на Здружението, манипулирајќи со фактите, погрешно цитирајќи ги прописите, ги злоупотребува чувствата на една категорија на граѓани кои практично претрпеа ненадоместлива штета во 2001 година. На нејзината изјава остро реагира од Здружението Достоинство, кои ја повикаа на јавна телевизиска дебата со соочување на аргументите од двете страни, за конечно, како што велат, да се дознае вистината. Јас имам морално право да зборувам, затоа што кога во 2001 година јас ја бранев оваа држава, кога мене ме ранија во Рачиново, кога крвта ми течеше од уста како на заклана кокошка, тогаш министерката била секретарка или кафе куварка во Министерство за финансии. Нека престане со овие напади, нека излезе на телевизија, па да расчистиме кој е во право. Зошто толку се плашите, министерке, од јавно соочување? Што, има нешто што криете?